Добро вечер, Скопје, добро вечер, Македонија. Не знам зошто, но од секогаш сум сакал да го кажам тоа. И секогаш кога сум се замислил на ваква сцена, сум замислил дека тоа ќе биде првото нешто што го кажам. А навистина ми е огромна привилегија да стојам на сцената и да ја делам сцената со вакви прекрасни музичари. Може уште еднаш да ги поздравим. Неверојатна привилегија. Сега оваа вечер, еден од главните виновници за сето ова што се случува тука, Живко Барбутов, ме повика да споделам порака на надеж. А со самото тоа што ме повика тука, ме почести. Она беше вистинска привилегија да помисли воопшто на мене да бидам тука. Но од друга страна ми направи една лоша услуга. Кога побара од мене да зборувам за надеж, и кога почнам да размислувам за тоа нешто, велам, како можам вистински да зборувам за надеж во овој свет во кој ние живееме? Живееме во таков безнадежен се чини свет, живееме во таков песимистички расположен свет, што како може човек да зборува за надеж, а тоа да не е лажна надеж? Како може човек да зборува за надеж, а да не е еден од оние шарлатани кои продаваат само помош? Дека пет чекори кон среќата и ќе направиш ова и најнаш твојот живот ќе биде прекрасен и се ќе биде подредено. Сето тоа е лага, сето тоа е празна и лажна надеж. Така кога ме повика на ова нешто, една од првите нешта кои ми текна беше зборовите на еден мој добар пријател. Ја по природа сум доста ведар дечко, доста ведар човек. И млад, и веројатно и поради тоа, кога зборувам со еден мој повозрасен пријател, ми кажа, Филип, супер така што си надежен, што си полн со ентузијазам, со желба за живот, мислиш, ќе го освоиш светот е твој, сето тоа е супер, но знаеш, ќе дојде момент кога ќе ти се случи животот. И вика, супер е да си оптимист, ама ќе ти кажам зашто јас сум песимист. И викам, окей, кажи ми. Вика, знаеш ли што е дефиниција за песимист? Јас велам, не, кажи ми ти. Вели, па песимист е всушност оптимист со животно искуство. Вели, сите ние почнуваме како оптимисти, но с кои ќе добиеме одредена доза на животно искуство, стануваме песимисти. И видете, само 5 минути да пуштиме телевизија и да гледаме вести, се доволни за остатокот од животот да го поминеме во депресија. И тоа е вистина и живееме не живееме во розов свет, не живееме во свет каде што се е прекрасно и се е добро и се е така подредено да едноставно ние треба да си пловиме ни животот и како овој живот да е некој крстарење и сега едноставно уживаме во патувањето. Воопшто не е така. Но оваа вечер велам дека преку се што беше испеано и се што се надевам дека ќе успеам јас да ви пренесам, сакам да оваа вечер биде како инфузија на надеж во нашите животи. Како една доза на надеж, затоа што човекот без надеж е всушност мртов човек. А ако човек надежта општо во животот на човекот е таа движечка сила која го тера човекот да продолжи напред, дека и утре постои, и утре може би ќе биде подобро, и утре ќе се движиме кон нешто што ќе биде подобро. Тоа е надеж, тоа е таа движечка сила во нас. Но каде да ја најдеме таа надеж? Во што е таа надеж? Каде да најдеме таа вистинска, сигурна надеж која нема никогаш да не изневери? Затоа што од оптимист се станува песимист кога твојата надеж одново и одново изневерена. Колку од нас сме били изневерени кога сме ја доверили нашата надеж на некоја личност, не поминало долго време и веќе сме изневерени. Сме ја положили нашата надеж можеби во економијата, во нашата работа, во што и да е. Сме положили надеж и мислиме, се додека ова нешто го имам сигурно, се ќе биде во ред. И доаѓа време кога тоа нешто е растресено, кога тоа нешто е изгубено и нашата надеж е изгубена заедно со него. Каде да најдеме таа надеж, во што да ја најдеме таа надеж која нема да не изневери? Светото писмо зборува за таа вистинска надеж. Всушност, надежта е една од поголемите теми во светото писмо и тоа зборува дека постои надеж. Постои вистинска, реална, сигурна надеж која никогаш нема да изневери. Но светото писмо почнува, апостолот Павле им пишува на римјаните и во еден дел вели: надежта што се гледа воопшто и не е надеж.
И ти си викаш, супер, јас сакав некоја надеж што ќе можам да ја видам, што ќе можам да ја зграбам, што ќе можам да имам во мојот живот. Но апостол Павле вели, надежта која се гледа и воопшто не е надеж. Туку кога ние се надеваме на невидливото, кога ние се надеваме на она што е по-големо и по-далеко и по-длабоко и по-реално и по-исполнето од само овој свет, тогаш ние знаеме дека имаме вистинска надеж. И имав привилегија изминатија неколку години да патувам на низ многу разни земји, на пет различни континенти. Со секакви луѓе, значи од најсиромашните од сиромашните, во Африка, во Конго, во Уганда, па се до најбогатите од богатите. Сум бил со луѓе каде што го споделив нивниот живот само неколку недели и за тие неколку недели ослабев 6 кила, за неполни 3 недели, затоа што живеев како што живеа тие. И јас бев таму, затоа што јас треба некако да им однесам надеж. И како човек кој доаѓа од Македонија, кој е негде на средина помеѓу тие два света, велам, Господи, како можам јас да донесам надеж? И тоа што Светото Писмо ме учи, тоа што Светото Писмо ми покажува дека вистинската и единствената надеж е надвор од овој свет. Дека не можеме да ја најдеме и да ја примиме таа надеж од нештата од овој свет. Затоа што сите ние, без разлика колку сме млади или вие повозрасните, веќе сме се обиделе со сите нешта од овој свет. Тоа што го открив во сите тие мои патувања, без разлика човекот колку е сиромашен или колку е богат, без разлика од која религиозна позадина е, без разлика од кој слој на обштеството и каде живее, дека во сите нас, во секој човек, без разлика на сите тие нешта кои ги наборав, постои тој глад, таа жет за надеж. Постои една празнина во нас која се обидуваме да исполниме со сите овие нешта што ни ги нуди светот, мислејќи дека тоа ќе ни направи сигурни, мислејќи дека тоа ќе ни го обезбеди животот. Но колку повеќе се обидуваме да го исполниме нашиот живот со се што овој свет ни нуди, толку побезнадежни стануваме и толку попразни стануваме. И како што еден од веројатно најпознатите филозофи на сите времења, С.С. Луис, кажал, тој рекол дека ако во себе наоѓам нешта, желби, копнежи, гладови, што ништо од овој свет не може да ги задоволи, тоа што е многу добар показател дека јас сум создаден за друг свет. И тоа е приказната, тоа е историјата на Библијата. Дека ние сме создадени за совршен свет. Ние сме создадени за совршена личност која никогаш не знае и не може да не изневери. И Светото Писмо зборува дека таа надеж, таа единствена, вистинска, реална надеж се наоѓа единствено во личноста на Господ Исус Христос. Не постои друго место. Не постои друга личност која нема да не изневери. Единствено Господ Исус Христос. И тоа тој и го докажа. Апостолот Јован, светиот апостол Јован, кој исто така наречен апостол на љубовта, зборува дека Бог веќе ја докажа својата љубов спрема нас. Дека тој веќе ја демонстрираше, ја покажа својата љубов со тоа што го испрати својот единороден син во овој свет. Да се роди од Дева Марија, да живее безгрешен, совршен живот. И потоа да биде предаден од еден од неговите ученици, да биде осуден од религиозните водачи и од римските власти во тоа време и да биде распнат на крстот на Голгота. Да биде распнат и да тој умре со најстрашната, најлошата, најболната смрт што воопшто постои. Зошто? За тој на себе си да ги зеде сите наши гревови, да ја земе сета наша безнадежност. Всушност, коренот на безнадежност е гревот. Одвоеността на Бог и човекот е таа празнина, тоа што прави да нешто недостасува во човекот и без разлика колку и човекот да се труди да го исполни својот живот со сите нешто од овој свет, да на крајот пак остане празен, да на крајот пак остане безнадежен. И без разлика на околностите во кои живее и без разлика колку е богат човекот, доаѓа до момент во својот живот кога сваќа дека се е суета, дека се е празно, дека ако не постои надеж за нешто повеќе од овој живот и надвор од овој свет, дека сето тоа е суета, дека сите земни задоволства се празнотија и всушност по некој време стануваат извор на фрустација. Писателот во посланието до евреите зборува дека надежта
која ќе положиме во Господ Исус Христос. Сите тие наши копнежи, сите тие наши превирања во нас, кога ќе му ги предадеме на Господ Исус Христос, дека надежта во Него станува сигурна и цврста котва за нашите души. Што тоа значи? Ќе ви го објаснам тоа накратко, тоа многу сликовито е представено и објаснено таму и кога писателот на посланието до евреите го пишува тоа до своите читатели, тие веднаш знаат зашто тој зборува. Ние затоа што сме малку одвоени временски од тоа време и од културата таму, ние малце подалечно. И кога зборувам за ова, се подсеќам на моментот кога заедно со мојот колега бевме во Африка и тој се обидуваше да им ја пренесе оваа слика за котвата на новија луѓе во Африка. И знаете, единствениот проблем таму беше што тие луѓе не знаеа што е тоа котва. Затоа што тие луѓе никогаш не виделе брод. Затоа што тие луѓе никогаш не виделе поголема водна површина. Но ние вечерова нема да го имаме тој проблем. Тоа што се случувало пред 20 века, било да сите тие големи бродови кои патувале низ Медитеранот, кога се наоѓале во невреме, кога се наоѓале во бура, а само што не биле пристигнати на пристаништето, само што не влегле во таа сигурна зона во пристаништето, кога ќе ги зафатело бура, тие бродови знаеле дека не можат да влезат безбедно во тоа пристаниште. Знаеле дека затоа што брановите и бурата е толку силна, дека бродот ќе биде насукан и ќе биде загубен и живот и ќе биде загубен бродот сигурно. Тоа што тие луѓе го правеле тогаш, е да одберат еден човек. Еден човек. И тој човек тоа му било всушност работата. Тој човек се симнувал од големиот брод, се симнувал со мал чамец и ја земал котвата на бродот во своето чамче. И овој човек морал да весла и да се бори со брановите и со ветрот и со бурата и тој влегувал и стигнувал во пристаништето. Затоа што како сам човек во тоа мало бродче, тој бил можел да го направи, тоа е можел да влезе таму каде што големиот брод не можел да влезе. И кога ќе се изборел со сите тие бури, бранови, ветришта, стигнувал до пристаништето, стигнувал до брегот, ја вадел котвата и ја ставал котвата сигурно и цврсто на копно. И без разлика што се случувало таму негде надвор на морето, без разлика колку биле силни тие бури и ветришта и бранови, бродот и луѓето на бродот можеле да бидат сигурни и да знаат дека се сигурни и имаат сигурна и цврста надеж дека бурата ќе помине, ветриштата ќе запрат и дека се што тие ќе треба да направат за безбедно да влезат во тоа пристаниште е да се влечат по тоа јаже и да стигнат до местото каде што нивната котва веќе е и каде што тој човек кој се нарекувал предходник влегол таму пред нив. Сликата е совршена. Светото писмо зборува дека Господ Исус, дека Господ Исус лично е оној човек кој од целото човештво беше единствениот достоен и единствениот совршен и безгрешен. Да е земе надежта на целото човештво. Да е земе таа котва и да ја стави на себе си. Да ја стави со себе си. И да бутка и да се бори и да извојува битката против таа бура, против тие ветришта, против тие бранови. И да влезе во небесата, да влезе во невидливото, да влезе во светот кој е надвор од овој свет. И да таму сигурно и цврсто ја стави котвата. Да секој еден кој ќе поверува во Него, да секој еден кој ќе се обрне кон Него и ќе стави својата надеж во Него, да знае дека тој е сигурен. Дека е сигурен во Божите раце, дека е сигурен во Божијата љубов и дека е сигурен во милоста и благодата Господови. Дека човекот, без разлика какви бури, ветришта, какви животни околности да не спопаѓаат тука на оваа земја, дека всушност ние може да бидеме сигурни во нашата надеж, затоа што знаеме дека Христос, откако умре, беше погребан на третиот ден воскресна. И со своето воскресение и своето вознесение на небесата, всушност, ја зема нашата надеж, ја зема таа котва и ја стави цврсто пред престолот на благодата. Пред престолот Божи.
да секој еден кој ќе поверува во него, да всушност линко, тоа јаже кој го поврзува нашиот брод како човештво, со котвата која е сигурна пред престолот Божи е верата. Верата која од видливото влегува во невидливото и допира во нештата кои сега за сега не можат да бидат опипани, не можат да бидат приграбени. Но тие нешто се таму и тие нешто се сигурни и ако ние положиме нашата надеж во него, можеме да бидеме сигурни дека еден ден нашата надеж ќе стане реалност. Дека таа надеж што е негде се уште таму, таа надеж што се уште не се гледа, вечниот живот што многу пати не изгледа недостижен и несватлив, дека вечниот живот всушност е тука. Дека и сега може да искусиме таа сигурност затоа што знаеме со цврста и уверена надеж дека тие нешта доаѓаат. И знаете ли дека човекот кој вистински ја положил својата вера во Исус, кој одлучил да се обрне од безнадежноста на овој свет, кој одлучил да се обрне од своите гревови, од мислењето дека тој ќе успее да се спаси себе си, дека тој ќе успее да се исполни со радост и со надеж и дека ништо нема му недостасе, кога човек ќе одлучи да се покае, да се обрне од тие нешта и да се сврти кон Христос како единствен и совршен Господ. Во тој момент се случува промена во животот на човекот. Таа надеж станува реалност и како што многу луѓе не обвинуваат нас христијаните, да, ама вие чекате некој свет таму задгробен живот. Не, всушност, тој живот јас го почнав сега. И тоа што јас го очекувам да се случи еден ден, има резултати сега во мојот живот. Прави да јас живеам различно, прави да јас гледам на нештата различно, прави да можам да поминам низ нештата полесно, прави да можам да се справам и да се соочам со сите околности кои би можеле да ме спопаднат во овој живот. И ќе ви кажам за крај една приказна на која сум посебно горд, затоа што се работи за нас, македонците. Каде и да одам и каде и да патувам, скоро и да не пропуштам прилика да споделам оваа приказна. За како тоа надежта во Исус е нешто толку реално што радикално го менува животот на човекот. Познавам неколку пријатели, дечки, браќа, кои пред неколку години, кога човек ќе ги погледнеше, морам да исповедам и да бидам искрен, и јас кога првпат ги погледнав и помислив дека тие се безнадежни случаи. Се работеше за група на неколкумина, на доста луѓе кои беа зависници. 10 и повеќе години некои од нив се бореа со најстрашните и најтешките дроги. Кога човек би ги погледнал на прв поглед, мисли дека овие луѓе се веќе мртви. Се чека само моментот кога ќе биде нивниот погреб, инаку нема надеж за нив, нема спас за нив, воопшто не ни личат на луѓе. Но се случи нешто. Тие дечки, веројатно затоа што Исус беше нивната единствена и последна надеж, одлучија да пробаат со тоа. Пробале се, виделе се ништо. Одлучија да пробаат со Исус. И рекоа Исусе, ако ти си реален, ако си навистина жив и воскреснат, промени ги нашите животи. Знаете што се случи? Господ Исус тоа и го направи. Ги ослободи од дрогата, ги ослободи од сите зависности и грешни навики, им даде надеж. Им даде надеж дека животот не завршил. Им даде надеж дека не само еден ден ќе имаат вечен живот, туку им даде надеж дека вечниот живот е сега и нивниот живот сега може да биде различен и да биде променет. Искусија толку радикална промена, што некој од нив се тука, ако ги викнам тука на сцената и јас ви ја раскажам нивната приказна, не тие да ја раскажат во детали. Верувам дека повеќето од вас нема да верувате. Но знаете, што се случи? Не само што нивните животи беа променети. Ова е една од приказните која ми е најблиску и најдрага во срцето. Кога пред 4 години првпат одев за Африка, одлучив да ги предизвикам браќата, црквите кои ги познавав, да бидеме достојни на тоа што Светото Писмо го вели за македонските цркви. Дека беа и тогаш биле сиромашни, и тогаш Македонија не била во некоја завидна положба, но кога имало потреба во Јудеа, кога имало потреба таму во Палестина, за браќата и за црквите таму, тие, иако биле екстремно сиромашни, заради благодата Божја, заради надежта која имале во Господ,
успеале да одвојат и да жртвуваат толку многу од себе си и да ги благословат тие луѓе кои биле во уште поголема потреба од нив. И еве што се случува. Јас го најавив тоа и некој од нив ме враќа дома со нивните возила и ме остава дома и еден од дечките ми вика: Филип, имам нешто за тебе. Ја викам окей. И ми даде нешто стуткано во парче хартија. И сега, знајќи историјата нивна, си викам: чекај, што е ова? Се шалам. И вика: слушай, ова не е за тебе, ова е за децата во Африка. Ова е за тие сирачиња во сиропиталиштето и тие двете училишта што ги имаме таму во Уганда. И вика: земи го ова, ова е за нив. И ја го земав, реков: фала ти, не ни видов што имам натре. Си отидов дома, седнав, јадев, гледав нешто на телевизија и ми текна на тоа. И викам: чекаве да видам што ми дадала луѓе. Го отворам тоа нешто. Знаете што имаше внатре? Овие дечки, кои се уште не можеа да најдат работа заради нивното минато. Овие дечки кои заради нивното минато скоро и да нема ништо останато во своите домови. Овие дечки кои беа практично мртовци до пред некоја година. Овие дечки земале и собрале прстени, ланчиња, сето злато што го имале тие. И го стави и рекоа: Филип, не можеме да ти дадеме пари, немаме ништо што да ти дадеме, ова е наше, продади го и однеси го на тие деца таму. Ова е надеж. Да, може, заслужува аплауз тоа. Ова е вистинска надеж. Затоа што тие знаат дека Христос во кој тие поверувале ќе се погрижи за нив. Дека како што ги променил нивните животи, ќе се погрижи за нив и таа надеж вроди такви плодови. Да тие веќе не мислат само за себе си, туку да мислат како може да благословат некој друг, некој кој веројатно никогаш нема да го видат лице во лице, некој кој никогаш нема да може да им каже фала, некој од кој никогаш ќе немаат корист. Разбирате? Тоа е тоа што вистинската надеж го прави во нас. И оваа вечер, јас ве поканувам. Знаете, кажав на почеток, ова ќе биде како инфузија на надеж, на инспирација. Но ворете тоа да се даде некому инфузија и ворете некому да се даде чаша вода, дури и шише вода ќе му заврши работа, ама за одредено време. Тоа што сакам да ве поканам за крај, да всушност вие дојдете кај изворот на таа надеж. Тоа што јас го зборувам, тоа што го слушаме, тоа е една чаша студена вода во безнадежен свет и тоа е супер и тоа е помош и тоа е потребно. Затоа и го правиме ово што го правиме. Но вечерва ја повикувам да вие самите дојдете кај Господ Исус Христос. Затоа што можете. Секој еден кој ќе поверува и ќе се повика на Неговото име, Светото Писмо вели дека тој ќе биде спасен, дека неговите гревови се простени и тој човек прима нов живот, започнува нов живот со Христа. И вечерва сакам да ја повикам да дојдете кај Него, кај изворот на таа надеж. Затоа што единствено тој нема да разочара. Светото Писмо вели: секој кој ќе поверува во Него, нема да биде разочаран довека. Ве повикувам да размислите, ве повикувам да не сега, да одговорите некако на ова што го чувте. Да рече, дури ако не сте сигурни, речете: Господе, ако пола од ова што беше зборувано вечерова е вистина, покажи ми го, објави ми се, кажи ми дека си реален и дај ми ја таа вистинска надеж. И јас ви гарантирам дека тој и ќе го направи тоа, затоа што тој е верен и тој веќе ја докажа својата љубов спрема нас. Затоа сега, додека уживаме во последните две песни, размислете за ова нешто. И ако сте безнадежни, Христе, дај ми надеж. И видете што ќе се случи. Нека Господ ве благослови. Фала ви.